Минатото, сегашноста и иднината мора да ни бидат во хармонија. Робувањето на еден историски период на сметка на друг е само чекорење во еден правец. Затоа треба да ги почитуваме настаните и луѓето кои испишале значајни страници од нашата, европската и светската историја. Но искуствата кои произлегуваат од тие страници треба да бидат појдовна точка во креирањето на нашето заедничко утре. Минатото свршено време не треба да биде време на заборавот, но времето идно секако треба да биде императив за сите сегашни и идни генерации. На денешен ден, пред 73 години, со потпишувањето на безусловната капитулација на нацистичка Германија, официјално беше ставен крај на Втората светска војна, во која учествуваа 61 земја со над 2 милијарди жители. Безусловната капитулација на Третиот рајх е потпишана во разорнатиот Берлин само неколку минути по полноќ на 9 мај 1945 година. Во името на врховната германска команда, капитулацијата ја потпишаа фелдмаршалот Вилхелм Кајтел, генералот Ханс Ирген Штумф и адмиралот Ханс Георг фон Фридебург. А од страна на сојузниците, договорот го потпишаа рускиот маршал Георги Жуков и британскиот генерал Артур Тедер. Со тоа беа запрени крвопроливањата и страдањата од Втората светска војна, во која загинаа над 50 милиони луѓе, од кои дури 20 милиони беа од тогашниот Советски сојуз, а повеќе од 30 милиони беа цивили.